постои една обсесивна врска помеѓу мене и музиката, а верувам и сите мои колеги, бидејќи ја сметаме за една многу чиста работа, секој од нас ужива во својата професија. Меѓутоа, денешните услови се веќе толку променети, што прво се изгуби една категорија во музиката, а тоа е дека музиката пред се уметност. Денеска музиката станата само средство за забава, за жал. Па во тој смисол, во еден момент овдека, баш во дворов, се најдовме со мои колеги и драги музичари, кои што исто така се најдоа вџашени од моментот пандемија и де факто дека немаме нити работа, нити заработка, нити ништо. И свативме дека сега е добар момент да ние конечно се организираме во здруженија, комори и така натаму и да почнеме да ги поставуваме работите на ниво на кое што и нам ни одговара, а не само на другите фактори во музичката индустрија. Моментов сега во кој што се наоѓаме, ние се наоѓаме на чекор на една многу важна работа, тоа е таа креирање на таа комора која што преку законски регулативи ќе почне да подига целата работа кај нас. Се надеваме дека ќе успееме да спречиме нелојалната конкуренција која што е многу од нас музичарите не затече. Се надеваме дека ќе успееме да внесеме категории на лиценци со кои што ќе помогнеме да имаме некаква контрола на тоа кој се доаѓа тука, кој се свири, колку има економски епилог во нашата индустрија, бидејќи тоа се бројки кои што ние никој од нас ги нема точните, само можеме да претпоставуваме. Медиумите кои што инсистираат на она што е популизам, значи она што е популарно, зборуваме за турбофолк, зборуваме за не знам, се не сакам никој да навлегувам во такви детали, меѓутоа да зборуваме за условно кажано неквалитетна музика која што стана 99% од емитираната музика во земјава. Дури веќе не зборуваме ни за македонска неквалитетна музика, туку зборуваме за југословенска, европска или што ја знам. Значи самиот феномен на каде се наоѓа музиката е проблем број 1. Каде се наоѓаме ние во земјава, ние се наоѓаме уште подоле од тоа, зошто бидејќи и тие кои што иоле имаат што да кажат, да дадат, да донесат, да снимат, немаат веќе нити мотив, ниту можност тоа да го прават, бидејќи немаат финансиски епилог. Секој студио кошта, секој овие жици коштаа 50 евра, 3000 денари. Така да финансискиот епилог е исто така проблем. Целата таа работа ја направивме за да се помрднеме од нулата на која што бевме до пред една година. Нула која што ни оневозможни да прогресира, да еволуира музиката во оваа земја, бидејќи ги немавме основните заштити. Целта на здружението ќе биде практично да овозможи систем преку кој што музичарите ќе имаат многу подобри услови за работа. Зборуваме, такви системи веќе постојат. Ние како Урне, како пример го земавме примерот на Хрватска. Таму се работите 30 години веќе поставени, тоа функционира во рамки на европските закони, така да тоа е веќе тестирано. Тестиран систем кој што дава плодови, они со пандемијата се изборија на многу добар начин, здружението исплати помош, односно комората исплати, унијата им исплати помош на музичарите, така да ние преку таа алатка ќе ги подигнеме прво свеста на нашите членови, па понатака свеста на релевантните институции, зборам медиуми, власта и така натаму, се до нашата публика, до луѓето кои што треба да почнат да разбират зошто повеќе би требало да ценат македонската музика во однос на странската музика и зошто треба да ја поддржуваат и да на секој на свој начин да помогне да таа екзистира.